за жал, ние сме далеку, далеку од било какво задоволително ниво на познавање на Светото Писмо како такво. И повторно, има повеќе категории на луѓе во тоа нешто или заради тоа нешто. Има луѓе кои се апла незаинтересирани, кои нивната религиозна глад или жед или таа вечност која ставил Бог во срцето нивно за да го бараат Бога, не би ли го нашле некако, ја задоволуваат, ете, со некои обреди кои дури се земени надвор од црковниот контекст на кој припаѓаат тие обреди и се чисто за задоволување на религиозната глад и жед тогаш за тогаш, без да се изискува од тој човек кој го практикува тоа нешто некаква преобразба, така, не покаяние, не без да се изискува да тој човек навистина информирано, длабоко влезе.